што беше она за што рековте дека ствараше масовност? Значи, по организации, за, не знам, службеници, за професори, за здравствени работници, за, не знам, во школството, во другите установи, се испраќаа покани. Е, сега, ако добиев јас покана, а во моето членство има пет-шест души, ќе си ги понесам сите. Така да, кај народот се створи една вистинска традиција да се присуствува. Стружанецот Климент Матовски, лекар во пензија и хроничар, се потсетува дека некогаш цела Струга дишала како едно за Струшките вечери на поезијата. Вели дека првите години до изградбата на Домот на културата, фестивалот се одржувал пред платото на хотелот Галеб. Матовски и во неговата книга „Струга во мојата душа“ во еден дел внимание посветува и на Струшките вечери на поезијата. Со секоја година спласнува интересот кај масите. Иначе, навистина беше масовно. Особено вистински празник за Струга и Стружани беа, значи, завршната манифестација Мостови. Илјаден народ се собираше на тоа. Причината за тоа ја гледа во општествените промени и промената на системот. Тој покрај се и понатаму редовно го посетува фестивалот, по кој Струга е препознатлива и во светски рамки. Премногу нешта во општественото живеење ни се сменија. Долги години се негуваше истата концепција на оваа манифестација. Во пресрет на големиот јубилеј, 60 години постоење, Државниот архив од Охрид ја презеде целокупната документација на фестивалот во периодот од 1963 до 1990 година. Станува збор за 54 архивски кутии. Истата сега е достапна на целокупната јавност и за научно-истражувачка дејност. Низ овие документи, кои навистина претставуваат една историја, една вредност, едно богатство кое го поседуваме, се гледа и растот на самата манифестација. Од начинот како се пречекувале гостите, од начинот како се отварала самата манифестација, каде се одвивала самата манифестација. Станува збор за пишани документи, микрофилмови, ленти, илјадници фотографии, новинарски текстови, како и досиеа за сите учесници. Може да се согледат многу работи. Така да и аспектот на посетеност може да се согледа. Не, развојот на посетеноста, како и падот на посетеноста. Митровик очекува оваа документација да биде збогатена и со останатиот период на одржување на фестивалот. Од Струга, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.